Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер. Пост избор на Македонија. 12 декември, вчера беше 11, се гласаше. Мирно беше. Немаше проблеми, јас не памтам толку да е мирно, толку да биде неатрактивно гласањето. Порано имаше... Па зависи се како каде бате стали. Во главно. Ова нешто малце според тоа на медиумите, што може да го видам, веројатно од цивил имате многу повеќе информации, кои што поради други информации недоволно добиле публицитет. Но за тоа ќе видиме подоцна Жабри Дерала. Веројатно треба да стигне. Да, го очекуваме, нешто не беше добар цел ден денес, бидејќи вчера беше на вистина напорен ден. А имат они досие со детали, они беа тие кои што први предупредуваа, многу акции на полицијата се случуваа поради најави, дојави, како сакаш, кажи, на цивил, односно на набљудувачите кои што беа постојано на терен на цивил. Затоа, значи, подоцна ќе зборуваме, освен кратко, која ви е на вас па дефиницијата за вчерашните избори? Клучниот проблем е што имавме добрата страна дека имавме мирни избори, како што констатираше, но и натаму има многу сериозни проблеми со кои што се нарушува изборниот процес. Почнувајќи од хаосот со избирачкиот список, многу граѓани, стотици и илјадници не успеа да го остварат своето право на глас. Имаше бришени живи луѓе, а гласаа фантоми. Друг голем проблем се 37.000 неважечки гласови. Да не зборуваме за традиционалните проблеми, како што се организирано транспортирање на гласачите. Што не дека ги проверуваат се? Агитирање на деца. Како дали ги проверуваат? Дека ги проверували нешто? Или е информациите што јас ги имам, бате столе, дека во Државната изборна комисија има жива дискусија, дека се инсистира дел од членовите на комисијата ќе инсистираат веројатно и на пребројување комплетно, особено на оние места каде што се забележува голем наплив на неважечки гласови. Имаше многу други работи, нели, агитација од страна на деца на избирачки места. Цели семејства во некои села каде што беа наши наблюдувачи беа избришани од избирачки список. Според ниви поплаки затоа што луѓето знаеле од организацијата на изборите дека тие не припаѓаат на нивниот политички табор. И многу други проблеми кои што фрлаат една дамка на овој изборен процес, како и на претходните. Мирни мислев, таа се стана тепачки. Да, од таа страна, веројатно едни од помирните избори во Македонија. Тие треба се решават. И ова со списокот беше повеќе политички договори, значи не беше расчистена до крај. Мислам дека и меѓународните наблюдувачи, мислам дека и ОДИХР и Советот на Европа го истакна ова како еден мощен голем проблем, затоа што и нивните наблюдувачи го забележале истото. Што да ги спомена и институцијите, ги спомена капацитетот на институцијите е проблематичен, тоа го спомена. Генерално, околу резултатите се знае или ништо не се знае? Па како рече младиќ од Батестоле, сите ги победиме или сите ги изгубиме? Испадна дека сите победивме. Сега се прават некои нови проверки, ДИК постојано, ова не се случило. Обично прелиминарните резултати се случува, односно се објавува секој ден во 13 час. Така беше, имало и изборни циклуси кои што били случок. Така. Сега многу се доцни, пресконференции постојано се најавува и се одложува. Во 17, па се уште нема пресконференција. Сега последната информација или последната најава е за во 21 часот. Меѓутоа,
се уште не е почната пресконференцијата. Ако почне пресконференцијата, ќе се вклучи. Да, ќе провериме да видиме. Информациите се дека не се совпаѓаат резултатите што електронски пристигнуваа во Државната изборна комисија тука во Централата. Со тие во записниците. Со тие кои што се многуваат во записниците. Значи или некој од администрацијата, од општинските изборни комисии што е хранале Државната изборна комисија погрешиле или тоа намерно го направиле. Сега не знам, затоа што според партиските штабови, според штабовите кои што се хранат од членовите на избирачките одбори од партиите, зборувам за поголемите партии, делегирани предложени од партиите, резултатите, например, на СДСМ беа 51-51. После тоа излезе 51-49. Па сега има некои нови информации, движења дека 51-51, па 51-50, па 52-51. Па дури може 51-48, ако ДИК, евентуално, ако ДИК каже, например, на крајот, дека ДУИ може би има 10, а не 9. И албанците, односно албанските политички партии, тогаш ќе имаат 19, односно 20. 20, а не 18 или 19. Тоа е зачудувачки низок резултат за нели луѓе кои што може би не ги познаат добро приликите. Во Македонија најмал скор за пратеници од албанските политички партии во историјата на плурална Македонија, можеме да речеме така, Батесто. Да, имаме разговор ние со Никола Спасов од Рейтинг баш на таа тема, зошто, што покажа нивните истражувања, зошто албанците за опозицијата, дали за тоа што не го сакаат Груевски, го сакаат Заев или не го сакаат дури и Ахмети, односно не се задоволни од тоа што им го испорачали или како се внесувале албанските партии. Има објаснување за тоа, па ќе слушнеме од разговорот со Никола Спасов. Денеска, значи, зборуваме исклучиво на оваа тема. Што се случуваше вчера за време на гласањето и што се случува денеска со резултатите, што се случува со комбинациите понатаму, какви се комбинации се можни, кој може да формира влада, дали може да се формира влада, што ако не се формира влада, можна ли е широка коалиција, концентрациона влада, експерска влада, како сакате наречете. Партиите денеска се во изборен мол, како што беа нели граѓаните во петокот и саботите, така денеска сите партии без исклучок се во изборен мол, не коментираат ништо, само имаа по некои кратки пресконференции, меѓутоа тие беа чисто така символично да се појават, да ги види јавноста. Се друго не коментираат, сите се во исчекување, некаква неизвестност, што ќе се случи, дали ќе има промени на резултатот, еден, два, па може би повеќе претенци, или се ќе остане како што се сегашните бројки. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Thank you.
Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Се враќаме во студиото со нас Џабир Дерала, председател на Цивил Центарот за Слобода. Добре дојде, Џабир. Добро ве најдов, драги колеги. Џабир, го слушнавте Чучаковски на крајот. Сублиматот беше 51, 49, СДСМ. 2010, значи 2009, не е 9, нито 8, тако 10. БЕСА е 5, веројатно. Алијанса 3 и ДПА 2 пратеника. Предходно имавме разговори со поранешниот председател на Државната изборна комисија Новаковски, кој што го оцени како мошне индикативно или сомнително, невообичаено доцнењето на објавувањето на резултатите од страна на ДИК и се прашуваше дали е тоа поради доцнењето на оригиналните записници. Еве го слушнавме Чичаковски дека сега е направена проверка на резултатите врз основа на оригиналните записници и дека оваа симулација ова е тоа на тие резултати. Каква е вашата оценка и за вчерашниот изборен ден и во однос на сето ова што се случува во Државната изборна комисија? Добро, за тоа можеме да зборуваме многу долго и предпоставувам дека за тоа и нема ни толку време да во оваа емисија и да не бидеме премногу здодени. Јас би сакал само да кажам во една сублимирана форма дека вчера имавме многу тежок ден. Не ние како организација, туку ние како граѓанки и граѓани на Република Македонија. Македонија имаше тежок ден заради тоа што не сите гласачи, не сите граѓани кои се појавија на гласачките места можеа да го остварат своето право на глас. Да не подсетуваме дека правото на глас е фундаментално право на политичките права на сите граѓани, на еден нормален човек во оваа планета. И тоа право им беше ускратено на голем број луѓе. Само нашата организација, која број околу 300 наблюдувачи, успеа да дојде во комуникација со над 2000 граѓанки и граѓани кои се жалеа на тоа дека предходно биле во избирачкиот список, она што го провериле, а после тоа кога стигнале на самото избирачко место, тие таму не биле. Државната изборна комисија ни во изминатите месеци кога сериозно алармиравме на проблемите со кои се соочува самата ревизија на избирачкиот список, не успеа да се излече од своите политички лавиринти и не успеа да даде квалитетен одговор на барањата на јавноста, на барањата на стандардите, барањата на законот на крајот на криштата. И тоа ние и кажавме исто така во соработка и во консултација со токму споменатиот Новаковски, кој често е наш гостин експерт. Ние знаевме дека на овој ден ќе има големи проблеми со избирачкиот список. Никола Спасов, Рейтинг. Рейтинг беше агенција за истражување на јавно мислење, која што според ова што го имаме како симулација сега, речи си во детали, микроскопски, ги погоди не само резултатите и разликата помеѓу големите партии ВМРО и СДСМ, туку ги погоди и бројот на мандатите. Исто така, погоди дека голем дел, се споменува бројка некаде околу 50.000, од албанските гласачи ќе се определат за Социјалдемократскиот сојуз, односно за опозицијата. Да го слушнеме Никола Спасов. Ноќен експрес. Не само на нови избори, при сите избори и објавата на изборната прогноза сама по себе носи голема одговорност. А овие избори би рекол дека таа одговорност беше поголема од две причини. Прво, затоа што избори беа вистински тешки за прогнозирање заради новите трендови, особено во албанскиот политички блок и тенденцијата за прв пат да има гласање помеѓу етнички, значи, етнички заедници, односно етничките албанци да гласуваат за македонски партии. И второ, секако, заради тоа што, заради фактот што во 2014 имавме едно искуство кога имавме неточна изборна прогноза, но сепак јас останавме доседни на тоа за сите избори да имаме објавено анкета и со оглед на искуството кое што имаме од минатите години и собрано во овие 10 години колку што работиме, сепак одлуката дека треба да се објави таа анкета и не беше толку тешка. Она што
особено ме радува е дека анкетата, како што сами казавте, беше многу прецизна, а таа методологија која што би рекол дека овој пат ја усовршивме конечно дава одлични резултати. Со пликовите, со анонимноста? Едниот фактор е секако тајноста на при собирањето на податоците. Факт е дека во услови на власт како што имавме во Македонија, стравот од изјаснување беше секогаш повисок. Тоа е едната методологија со која што го елиминиравме стравот, меѓутоа и изборот на примерокот, како и политичката репрезентативност на самиот примерок, односно обезбедување на рамноправно учество на различните испитаници од различна политичка припадност, беше исто така многу, многу битен детал или индикатор. Модерен термин и во светот, а и кај нас во предизборието беше срамежливи гласачи. Се покаже дека тоа во Македонија не врви или не постои. Та, тоа е туришај во Англија се вика, или скриениот глас. Тоа е суштината на каде нашата анкета, мислам дека се разликуваше со останатите, што ние успеавме преку овие две методологии практично да го сведеме тој процент на минимум. Односно не на минимум, речи си на нула практично со резултатот кој го добивме. И тоа е најголемиот предизвик реално во политичките истражувања. Како да вистински процените кој можниот глас за пред се опозицијата. И тоа не е проблем само кај нас, проблем е секаде. Видовме низа промашувања и во регионот Бугарија, Хрватска, па и во САД, нели, од светски агенции. Фактот кој што станува како проблем е тоа во која мера можете да ги предвидите или да ги прогнозирате оние гласови кои што се скриени гласови на некој начин. И мислам дека овој пат успеавме тоа многу прецизно да го направиме. Верувам дека со оваа методологија која што сега на некој начин ја усвоивме и дизајнирафме, мислам дека ќе го правиме тоа и во иднина доста прецизно. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Во принцип ние не предлагаме, туку може да се каже дека бараме. Ние не молиме, не апелираме, туку бараме. И сме организација која секој знае да тропне на масата многу сериозно. И тоа ако треба со тупаница, бидејќи ако ги имаме аргументите и фактите в рака, ние не се срамеме и не се плашиме да ја соопштиме. Да, ниту вистината, ниту фактите, ниту пак нашите барања. Ние не правиме никому услуга и ниту се плашиме од некого. И заради тоа, нашите барања се секогаш строго, јасно и недвосмислено формулирани. Еве ги нашите барања. Повторно, целосно пребројување на гласовите. Се работи за 1 милион гласови. Колку и да сме преморени во цивил, пробоно ќе им ја завршиме ние работата ако сакаат. Повторно пребројување. Повторно пребројување. Јас верувам дека постои сериозен сомнеж во целиот изборен процес, така што повторно пребројување на гласовите нема да одземе многу време. А знаете дека досега тоа не се случило, рекаунтинг, не се случило во независна во Македонија, да. Не се случило, а се случило во сериозни држави и демократии. Зашто не се случи во Македонија, која воопшто не е сериозна држава, жал ми е што морам да го кажам. Што го базирате врз основа на фактот? Врз основа на големиот број нерегуларности, кои секоја за себе може да биде помала нерегуларност, меѓутоа кога имате огромен број нерегуларности, тогаш имате една голема нерегуларност. Огромен број мали нерегуларности прават сериозна нерегуларност. И во таа смисла, доколку тоа не е можно или не се прифати, дозволете ми да ве подсетам дека ние имаме над 37.000 неважечки ливчиња во овој изборен процес. Наши наблюдувачи тврдат дека за неважечки ливчиња се огласувале и ливчиња на кои недвосмислено е изразена волјата на гласачот. Значи, немате вие заокружување на бројката 2, да речеме, и логото на партијата на бројката 3. Туку и, да речеме, такви биле дел од неважечките ливчиња што ги прогласувале избирачките одбори. Такви извешта имаме од најмалку 5 бројања на гласањето, така што, доколку ова не се направи, тогаш јас верувам дека е сериозно потребно да се пребројат гласовите во барем 2 изборни единици. А секако да се направи ревизија и пребројување на неважечките ливчиња. Вештачење, се види дали се стопенкало, дали е... Правно вештачење, тоа со еден поглед се прави, брзо оди тоа, повторно, ако немаат ресурси, ќе им позајмиме ресурси, имаме
во цивил, доволно контакти и доволно искуство. Понатаму, бараме од ДИК да овозможи увид во работата на, на оваа институција. Доколку дојде до пребројување или ревизија на неважечките листчиња, бараме тие оваа институција по закон да ни овозможи увид во тој процес. Исто така, сакаме да имаме увид во неважечките лифчиња. Сакаме да ги видиме. Да, и проверивте сметаме, каква е процедурата, сметаме се... дека имаме право, според законот, како невладина организација која е акредитирана за следење на изборните процеси, бидејќи сме организација за човечко и права, според законот, според зборниот законник, ние сме организација која во целост се совпаѓа со законските ингеренции, односно, имаме право да бараме акредитација и таа акредитација да използуваме до крај. Тоа значи, бараме увид во изборниот материјал. Имаме сомнежи дека во изборниот материјал се наоѓаат сериозни грешки. И тоа бараме да ни биде дозволено. Не само нам, се разбира, не мора да бидеме ексклузивни, но за секоја организација која смета дека има капацитет, потреба да, да ги провери овие работи. Исто така, бараме прегласување во оние, на оние избирачки места во кои е констатирано сериозно кршење на гласачкото право и на изборните процедури. Ние имавме вчера ужасно голем број избирачки места во кои избирачкиот одбор се однесуваше потполно спротивно на изборните процедури. Во голем број од тие избирачки места се работеше за незнаење, меѓутоа, во еден известен број се гледаше дека избирачкиот одбор е под партиски диктат. Имавте ситуации во кои избирачкиот одбор се ги менуваше местата со партиските наблюдувачи, при што партиските наблюдувачи потоа водеа, ја следеа евиденцијата на гласачите и потоа се фрлаа на агитација, односно мобилизација на гласачи. Понатаму, имавме случаи нотирани од нашите наблюдувачи во кои се вели дека членови, одделни членови на избирачкиот одбор агитирале, односно им сугерирале за кого да гласат на гласачите во самото гласачко место. Мислам, колку и да звучи фантастично, тоа сепак се случуваше токму вчера. И исто така, ние бараме да се поведе итна анализа и истрага за работата на Државната изборна комисија и на сите нејзини тела, и откако тоа ќе се направи, да се спроведат итни реформи во оваа институција. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Слушавте Ноќен експрес, ќе нас слушате повторно идната среда од 21 часот, а репризните изданија слушајте ги за време на викендот веднаш по стадион. Пријатно.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, уредник на програма Весна Крстева. Продукција Канал 77, декември 2016.